Каков кредибилитет има ВМРО ДПМН да поднесува иницијатива за измени на предлог пред законот за граѓански здруженија и фондации, кога знаеме дека не толку одамна тие беа главните иницијатори на судски полициски прогон и медиумска хајка против нив? А и денеска можеме да заклучиме дека не се воздржуваат од истата реторика, па користат и предавници, и странски служби и така натаму. Овдека веќе можеме пошироко да зборуваме за концептот или принципот на политичката култура генерално. Од аспект на кредибилитет, многу субјекти во државава имаат проблем да истапат со одредени барања кои што биле своевидна пракса во минатото. Меѓутоа, од аспект на легитимитет и легитимност да го дадат како предлог измената и дополната на законот за здруженија на граѓани и фондации, секако дека секоја политичка партија го има тоа право, го имаат и пратениците, независно дали припаѓаат или не припаѓаат на една политичка партија или пак се група на пратеници. Моите информации зборуваат дека иницијативата за таква една измена на законот не доаѓа од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, туку напротив доаѓа од парламентарното мнозинство. Очигледно е дека брзината на поднесување само прашање на некој маневар и искористување на првенство да се каже дека позицијата е за измени на законот, што би можела да санкционира именување на културните клубови кои што предизвика сериозна и оправдана граѓанска реакција, значи клубот Ванчо Михајлов во Битола и клубот Цар Борис III во Охрид. Гледаме дека се најавуваат и отварање и на други клубови, така натаму и така натаму. Меѓутоа, сметам дека прашањето заслужува малку по-широк опфат на анализа. Точно, измените и дополните на законот ги даваат тие основни параметри што се осудува, кои идеологии, кои однесувања, предизвиканите реакции од тие, да кажеме, етничката нетрпеливост, предизвикување на расна, национална, верска омраза и така натаму, осудата на фашизмот како идеологија, осудата на антисемитизмот, незастапувањето на антисемитизмот и така натаму, или национал-социализмот како идеологија. Меѓутоа, ако гледате во минатото, имало голем број идеологии кои што биле осудувани и биле на линија, да кажеме, на суровост, може би не толку на ниво на суровост во она што го гледавме за време на Втората светска војна, но реално постојат идеологии од денешен современ контекст кои што сериозно негуваат корени од некои минати движења кои што ги именуваме и како нацизам, и како фашизам. Само за пример ќе ви кажам, значи, германскиот директор на канцеларијата, односно на управата за заштита на уставниот поредок на Сојузна Република Германија и сојузниот министерка за внатрешни работи во Германија во изминатиот временски период и со нивните предходници за време на канцеларката Меркел, ова го зборувам од времето кога канцеларот Шолц ја презеде канцеларската функција во Германија, сериозно се зафаќаат со безбедносно третирање на идеологиите, движења, независно дали се политички партии, дали се невладени организации или се некакви неформални движења, кои што враќаат идеологија која што е екстремистичка, насилна, неонацистичка, или тие уште ја нарекуваат политички мотивирана крајна десница. Значи, не само крајната десница, туку и крајната левица зафаќаат еден сериозен простор кој што во даден момент може да предизвика реакција и акција која што е на ниво на осудувана идеологија. Независно што не ја нарекуваме ние фашизам или нео
или нацизам, но сериозните, да кажеме, рекомпонирања на таа цивилна сфера и би кажала и безбедносна сфера во Европа, се повеќе го акцентира потребата од сузбивање на делување токму на тие организации од позиција на идеологии кои што можат да мотивираат криминалитетот омраза или криминалот омраза. Знаеме дека нечесто или најчесто има сериозни крвни деликти, зборувам за убиства, кои што терористички акти, кои што се мотивирани и предизвикани токму од омразата, која што е само јавно говорење за несогласување со одредени групи, други идеологии, начини на делување на влади, организации и така натаму, и исполуваат сериозни елементи на агресија. 2018 година, па би кажала и последниве две години во Германија, се е забрането делување со закон од страна на надлежни институции, зборувам не само за Министерство за внатрешни работи, туку и од аспект на работа на Министерство за правда, на повеќе од 36 организации кои што зад своето делување кријат неонацистичка идеологија. Така што ова е здраво за обштеството, да се дебатира колку тие во скликнувањето и возобновувањето на тие страодни идеологии може да ги привлече младите во една насока на исполување и изнесување на својот револт на погрешен начин и во погрешен контекст. Би додала тука дека потребата за донесување на овие измени е и од сериозните провокации кои што ни доаѓаат реално од Република Бугарија преку овие иницијативи за отварање на културни центри на кои што реално не им доликува да носат вакви имиња кои што знаеме дека историјата ги осудила. Дали Бугарија ги осудила или не, тоа е прашање кое што говори повеќе за Бугарија отколку за делувањето наше тука, но факт е дека тие отварања на тие културни центри представуваат сериозна провокација во вид на хибридна закана. Значи, ние во безбедносните науки зборуваме за хибридни закани, но многу малку јавноста знае што е хибридот и која е безбедносната провокација во контекст на отварањето на овие клубови. Јас би го објаснила... Иако изгледа вака наивно. Да, јас би го објаснила многу кратко. Значи, хибридот е во основа микс помеѓу легално дозволено право, а тоа е правото на здружување на граѓаните, што произлегува и од Уставот, како едно од правата, политички и граѓански, меѓутоа и од Законот за здруженија на граѓани и политички партии. Тоа е легитимното и законското право секој да основа здружение доколку има програмски цели, определби и вредности што ги штити. Но нелегалниот дел, тоа е миксот помеѓу легалното или нелегалното, е кога на името на или действувањето од позиција на таква организација ќе содржи елемент кој што е за историска осуда, во овој случај, да кажеме, соработникот со соработниците со фашизмот, што од една страна предизвикува побуна од обштеството, што на прв поглед изгледа како побуна против правото на здружување, што не е воопшто така, побуната доаѓа токму од провокацијата заради промовирање на фашистичка името на то не значи дека идеологијата е во основа, клубската идеологија би била на Ванчо Михајлов или на Борис Трети, но факт е дека тоа е еден вид на безбедносна провокација. Во таков хибрид, вие имате палење, имате оштетување, може да се случи насилство кон носители на тие активности, тие застапниците на тие организации, културни клубови, и веднаш тоа да се искористи, односно да се злоупотреби, во
како аргумент во овој процес кој што ние го нарекуваме Европски пат на Република Северна Македонија, на патот кој што треба да биде оценуван и од аспект на почитување на бугарите во Република Северна Македонија. И ние треба да бидеме многу вешти и многу, би кажала, информирани, да ги препознаеме токму тие видови на провокации и да не подлегнуваме наивно кон таа јадица која што е фрлена, затоа што секое фаќање на таа јадица би значело аргумент контра демократските капацитети на државата да поднесе етничка разлика, а ние сме ја докажале години наназад како една од најистакнатите мултиетнички и мултирелигиозни општества. На ова дополнително го надоврзувам и хибридот, на хибридот го надоврзувам моментот на рушењето на стратешките интереси на државата, која што доаѓа од партии во парламентот кои што поднесуваат своевидни иницијативи за рушење на темелите на прогресот кон Европската унија и Европската унија. А тоа се трите меѓународни договори, а тоа се рамковниот договор, преспанскиот договор и договорот за добрососедство. Друго е прашањето како договорот со Бугарија доби ваков тек. Тоа е веќе прашање и за безбедносна, и за политичка анализа, бидејќи факт е дека постојат одредени струи и постојат одредени структури во рамки и на регионот, во рамки на нашата земја, но и во Бугарија, кои што имаат сериозна линковска врска со, да кажеме, недоминантните или доминантно влијателните хибридни струи на Балканот, а тоа е руското влијание. И сега знаете, ако вие од една страна го имате руско-украинскиот конфликт, кој што сериозно го зголемува и го ограничува движењето и влијанието на руското влијание на Балканот преку санкции, преку бројни активности кои што ги преземаат институциите, имате еден сегмент во општеството кој што е оставен така да лебди, но на одредени, би кажала, криминални бизнис олигархиски структури, може би патот кон Европската унија на Македонија воопшто не ја одговара. И тука е може би линкот помеѓу мотивот за ваквото попречување на европскиот пат на Македонија кон Европската унија, преку пласирање на хибриди кои што би можеле да предизвикаат одредена реакција, легитимна, нормална, здраворазумска реакција во нашето, би кажала, антифашистичко општество, од кое што понатаму другите субјекти ќе црпат аргументи зошто Македонија треба да каска на патот кон Европската унија. И тука историјата и емоциите најчесто се користат. Да, меѓутоа, дали ВМРО-ДПМН ги искористи цела ова приказна? Па, дали воопшто размислува на ваков начин, не во ваква широка слика, или ова предухитрено да испанат тие добрите, дека тие се грижат за демократските права на граѓаните, или било што, или сакаат нешто да поентират во однос на бугарските односот со Бугарија? Затоа што легитимитетот е едно, а кредибилитетот и самите рековте, тоа е веќе друга приказна. Тоа е дискутабилно е прашањето, токму имате право во тој дел, од аспект на тоа што статутот на опозицијската партија опфаќа некој континуитет од 1890 и некоја до самостојувањето, како некако вид на континуитет, во кој што нели се бројат и Тодор Александров, Ванчо Михајлов и сите после нив. Тоа би било легитимно доколку има, да кажеме, промена на тој дел од таа колективна меморија за политичката организација која што е организирана и застапена во парламентот како политичка партија, и може би тука е идејата на мнозинството да го предложи во делот на измени и дополни на законот за политички партии. Но јас верувам дека ова не е само прашање на именување на партии, невладени организации и фондации, туку е прашање малку на пошироко гледање и преземање на мониторинг над субјектите кои што именуваат одредени своји, да кажеме, субјекти и трговските друштва, зошто не би биле, да кажеме, дел од
тој ја измени, бидејќи не мора, дејноста е само различна, но именувањата секако може да предизвикаат некакви реакции, ако се тоа, да кажеме, имиња кои што не се славни во минатото. Од една страна, меѓутоа, знаете, можете да имате идеално име, а да имате неидеално делување, односно да имате скриена идеологија која што не може на прва да ја видите во активностите на таква, на такво едно здружение или организација, а да го имате како такво. Кај нас, мислам дека младата генерација, особено младите, во лутањето, односно во незадоволството да се пронајдат себе си во некаква форма на политичко мислење, што е легитимно, бидејќи човекот е примарно, нели, обштествено и политичко суштество и мора да се најде во одреден политички, и се наоѓа во одреден политички контекст, сакал или не сакал, активно или пасивно. Младите кои што не може да се најдат или не се наоѓаат и препознаваат себе си во ова политичко милје на политички плурализам кој што го имаме во земјава, многу лесно може да бидат примамени од движења кои што застапуваат некои радикални екстремни позиции, на времето познати како анархизам, нели, и анархизмот е идеологија, меѓутоа доаѓат во елементи на екстремни левици и екстремни десници, кои што се легитимни таргети на безбедносно-разузнавачките заедници во сите земји членки на Европска Унија и пошироко. Тоа значи дека се што излегува од контекстот на нормалната артикулација на вредностите кои што се застапуваат, дали е тоа традиција, малцински права, несогласување со одредена позиција што е прифатена од обштеството, дали е тоа застапувањето на некаква дискриминација или недискриминација, сето тоа може да влезе во шини кои што не се така добри за обштествените движења и добро е да бидеме во тек со тие европски преструктурирања. Зборуваме од аспект на овие активни и актуелни идеологии кои што делуваат сега особено жестоко и на Балканот и во Европа, а се потикнати од руско-украинскиот вооружен конфликт, односно војната и агресијата, затоа што пак, гледајте, и самите разгледувањето на субјектите или анализата на субјектите кои што учествуваат во руско-украинската војна, суптилните поддржувачи на Русија, меѓутоа и поддржувачите на Украина и во оној дел кој што вклучува некаков вид на екстремистичко делување, но од позиција на одбрана на државата од агресија, што не е секако да не се дискутира, но ги потикнува делот крајно десните или крајно левите и дури и неонацистичките движења во Германија кои што бројат одредена четвороцифрена бројка, зборувам во членови истакнати кои што се најекстремни во тие исполувања на своите идеолошки позиции, дури и вршат и насилство и убиство од таа позиција, тие се во дилема кого да подржат во руско-украинскиот конфликт. Дали да ги подржат руските сили, кои што наводно се борат, нели, против неонацизмот во Украина, или да ги подржат Украина, која што се бори против фашизмот на Русија во Украина. Така што мора да бидеме многу внимателни дека ова не е наивно. Особено не од безбедносен аспект, отварањето на овие културни клубови во овој временски период, кога сите сме на штрек како ќе влијае целокупната состојба, не само енергетско-економска и финансиска која што веќе ја насетуваме, туку како би можело да се рефлектира и на безбедносно и политичко ниво ова можно сценарио за саботирање на нашиот пат кон Европска Унија. И јас сум задоволна од тоа што еве реши парламентот со позиција и опозиција да се усогласат околу тоа прашање,
Но во делот на санкциите, усогласувањето, периодот, имам резерва за тоа како би се би профункционирало, тоа би значило комплетна пререгистрација на Сдруженијата и оценка на програмските определби, кои што треба да поминат и низ онаа комисија во Министерството за правда, колку пак и тие програмски определби се да кажеме, јасно утврдени и поставени, и колку не се во судир со овие измени кои верувам дека ќе се усвојат од една страна, меѓутоа од аспект на политичките партии е исто така многу интересно. Веќе кога ги спомнавте, СДСМ ги поднесе, нели, измените, да, предлогот измени во законот за политички партии. Гледам врзиста, дека нема санкции. Да, врзиста основа и да, таму не се спомнуваат санкции, а одговорноста од друга страна е многу поголема, да речеме, кај нив, затоа што тие се првиот линк со граѓаните. Тие се одговорни за граѓаните, затоа што тие одлучуваат, ајде, на најбазично ниво за судбината на граѓаните и на државата. Дефинитивно, дефинитивно е така и може би треба да го следи тој паритет со Сдруженијата на граѓани и фондации, измените, со рокови, само што во овој случај не би бил централниот регистер повиканото лице кое што треба да оценува усогласеност, програм и регистрација, туку тоа би бил граѓанскиот суд, односно судијата за регистрација на политички партии, бидејќи дефинитивно таа е адресата која што треба да цени дали согласно законот за политички партии статутот кореспондира со одредбите од законот за основање на политички партии. И сметам дека за Социјалдемократскиот сојуз и за повеќето партии тоа не е проблем од аспект на тоа дека ние реално и во овие статутарните одредби имаме сериозно континуитет од една, да кажеме, сериозна антифашистичка идеологија. Не би рекла дека е некој екстремен дисконтинуитет од одредени комунистички идеологии на дел од минати структури кои што биле на челни позиции во државава, иако знаеме дека и комунизмот е идеологија која што не е пожелна, дури мислам дека имаше иницијативи за забрани на името комунистичка партија и основање на комунистичка партија со таков назив како порано, баш заради, би кажала, излосторствата од времето на комунизмот. Но ВМРО-ДПМН може да има проблем, зборувано од аспект на оградување од тој континуитет историски, преку кој што, нели, се редат и мињата и на Тодор Александров и на Ванчо Михајлов. И тоа е веќе проблем кој што може да предизвика, да кажеме, одредени несогласувања во собранието околу тој дел на казните, санкциите и времето на усогласување. Но јас имам и една, би кажала, основана резерва, дека ние и во идеална ситуација ќе имаме реакции од Република Бугарија по однос на именувањето на неспорни историски личности. Зошто? Велиме, нели, во законот се вели да не предизвикува нетрпение на етничка, на национална основа, името и презимето на човекот што би се нашол во име на одредено сдружение или фондација. Актуелна во дебата на мешовитите, на комисиите за историско образовни прашања каскаат во аргументацијата за етничкото и за етничката и националната припадност на револуционери за кои што ние сметаме дека се, нели, македонци, бугарската страна смета дека се бугари. Тоа е комплетно илузорна дебата која што се отвара на политичката сцена, имајќи во предвид дека правото на самоопределување не може да го даде никој од оваа временска дистанца за луѓе кои што твореле и действувале во одреден временски период во кој што ние не го живееме. Можеме да зборуваме за периоди, за барање на извори, како се определиле или не, но именувањето, да кажеме, на одредени клубови како Јане Сандански или како, еве,
цар Самуел или, или Гоце Делчев, верувам дека би, би, би имало и тука некаква реакција, бидејќи ние немаме консензус околу тие прашања. Така што секогаш кога, ако има добра волја, ако има добра волја од двете страни, особено од овие две комисии кои што преговараат за некои историски настани и личности, јас имам теза и тоа ја застапувам повеќе од 3 години и повеќе, откога стана актуелно ова несогласување помеѓу Бугарија и помеѓу Република Северна Македонија, тоа е дека за прашањата за кои што не треба, немаме согласност, да се договориме, да не се договараме. Значи, ако не можеме да најдеме согласност за одреден настан, за одреден лик, тоа во многу од стратегиите за надминување на и мирно решавање на споровите е дозволено да, да се одлучат страните да не се договорат за прашањата и секој да си ја застапува верзијата која што ја има врежано во колективната меморија, затоа што тоа значи сериозно пореметување на политичката независност на една земја. И знаете, од аспект на безбедност, овие не се наивни теми и не се наивни моменти кога се случуваат и затоа треба да бидеме многу внимателни. Мене лично многу ме изиритира ова изјавата на европратеникот Джамбаски. Доаѓам од една конференција каде што истакнав дека и Европската Унија и НАТО Алијансата треба навистина да ги ревидираат наративите со кои што се обраќа представник на една земја членка на НАТО кон друга земја членка на НАТО, а тоа директно задира во политичката независност. Значи, комплетниот речник на негација е директен атак на политичката независност како една од клучните вредности, меѓутоа и кон рушење на вредностите заштитени со повелбата на Обединети нации, што е алфа и омега не само за НАТО Алијансата, туку и за сите колективни системи кон кои што тежнееме, па и на Европската Унија. И знаете, сега, имајќи ја таа провокација во, во, во фокусот, многу поодамна ја застапувам тезата дека за ова искрење помеѓу Бугарија и помеѓу Македонија, како недозволено искрење, како две членки на НАТО Алијансата, треба конечно да заседава Северноатланскиот совет по членот 4 од Северноатланскиот договор, бидејќи таму стои правото на секоја земја членка на НАТО да истакне одредена загриженост за својата безбедност, територијалниот суверенитет, политичката независност или други форми на загрозување на безбедност. Бугарија тоа го истакна и за тоа се дискутираше на почетокот на руско-украинската војна, како еден вид на засегната страна за својата безбедност од тој, од тој конфликт. Сега, мислам дека конечно нашиот политички врв, зборувам на врвот кој што членува и учествува во работата на Северноатланскиот совет, почнувајќи од министерката за одбрана, треба овие прашања да побара да бидат адресирани како непримерна реторика на земја членка на НАТО кон земја членка на НАТО и загрозување на политичката независност преку комплетна негација и провокација од хибридна природа за на ова за кое што денеска ние го, го зборуваме. Знаете, многу е лесно политички вие да, да исперете раце дека еве вие сте поднеле измени и дополни на законот и дека застапувате таква идеологија и се придржувате, но многу е тешко тоа во пракса да го, да го демонстрирате и да го оцените моментот каква штета може да предизвика поддршката на, да кажеме, некакви протести кои што можат да произведат одредено насилство и да бидат искористени од другата страна како продукт за аргументацијата
во контекст на ова што сака Бугарија да го аргументира како некакво непочитување на човековите слободи и права и така натаму и така натаму. А за реципроцитетот да не зборуваме, јас имав вчера една шега, апропо ми, ако не е тоа шега, тоа е еден сериозен проблем, бидејќи и докторирав на правата на македонците во соседните земји, добив го Цеделчев награда за 2008 година како придонес кон науката во тој дел. Уставот на Република Бугарија во членот 11 забранува политичко организирање на етничка основа. Значи, гледате ја сега демократичноста во нашата земја и гледате ја демократичноста во Бугарија. И сега лесно може денеска да се дискутира од бугарска гледна точка дека се забранува користење на имиња, и тоа да биде нотирано како еден голем проблем, каде што ќе ограничите дека Ванчо Михајлов и Хитлер не може да ви бидат идеолошка водилка или репер за, или символ или асоциација на некаква култура, да, култура на фашизам, да, но не и култура на заштита на некои национални и традиционални вредности и фолклор кои што се добре дојдени како разноликост во нашето општество. А од друга страна, ние да не смееме воопшто да кажеме дека има никаква можност етнички другите, да не кажам дека се само македонците, бидејќи не се само македонците, таму се и помаците, таму има и други малцинства, за кои што воопшто не важат позитивните европски легислативи, а да не зборувам за националните кои што не се усогласени ни со тие европските, а Бугарија е земја членка на Европска унија. Така што прашањето отвара многу голема простор за дебата, но добро е да има некакво законско решение и рамка во која што може да се барат до уредување на овие прашања. И тоа не само за граѓанските, туку и за политичките. И за политичките, и за трговските друштва, затоа што под превезот нели на делување на трговските друштва има многу други. Тука може да влезе, да кажеме, прашањето на перење пари и финансирање на тероризам. Тероризмот во основа има и идеолошка матрица. Каде се, да кажеме, радикалните исламски движења тука? И тоа е идеологија која што е казнива, а може да предизвика, да кажеме, има своји финансиери, па вие, знаете, многу е интересно, по ова логика може утре да ни се појави некое здружение со името на Осама Бин Ладен. Зошто не, по оваа логика, на неосуда, на тоа што не било идеолошки вредно и пожелно за светот, за заедницата, за дејствијата кои што се резултат од таа идеологија и така натаму. Така што сметам дека ова трпи и дополнување, баш во контекст на ова за кое што зборувам, а доколку биле, предпоставувам, не знам како течел процесот, но ако биле исконтактирани безбедносно-разузнавачките заедници, службата во рамки на нашата земја, може би тие ќе имале некаков удел во мониторингот на тоа за каков превес што се регистрира. Може би не толку од аспект на име, колку од аспект на делување и определба. Благодарам. Благодарам и на вас за поканата, ми беше задоволство.